Васко, прва работна акција, што беше мотивирачки за тебе? Мотивирачки беше моите другари што ме посочија да одам кога се врати они од првата акција ланската година. Ми рекоа дека било многу убаво, стекнале многу друштва, се дружеле, работеле и така. А дали ти стекна пријатели? Да, стекнав пријатели од многу различни држави. Можам да го посочам мојот другар Омар од Турција, кој друг, Валентина од Србија, Анџелина од Србија и други, многу други пријатели. Значи, сега продолжува комуникацијата, претпоставувам, на социјалните мрежи, на Вибер? Да, да, со сите. Со сите? Да. Ќе одиш повторно? Ќе одам и следната година. А беше ли лесно да се работи? Работевте на изградба на плажа. Што ќе ни кажеш во тој дел? Па, имаше многу работа, ама сите заеднички ја свршивме цела работа. Брзо и лесно. И сите заедно. Ја постигнавте целта? Да, ја постигнавме целта. Ќе одиш пак? Ќе одам. Ти благодарам.